Булингот е присутен во училиштата и меѓу учениците треба да се гради толеранција за ненасилство. Констатиравме дека е значајна тема, посебно во однос на градење на младите личности во образовниот процес, почитувањето меѓу себе, разбирањето и почитувањето на момчињата и девојчињата меѓу себе. Обично, девојчињата се тие кои што се поранливи, понежен пол, така што потребно е да се едуцираат тие. Во иста насока, досега имаше предавање во неколку, а претстојат и предавања во други училишта. Досега се реализирани предавањата во две основни општински училишта. Започнавме со основното општинско училиште Гоце Делчев, потоа предавањата беа завршени во Димитар Влахов, денес сме во Ванчо Прке и ќе останат уште Тошо Арсов и Славејко Арсов, така што до крајот на месецот во сите овие општински училишта ќе бидат извршени овие предавања на темата. Денешното предавање под мотото „Биди другар, а не насилник“ се одржа во основното општинско училиште Ванчо Прке. Училиште каде булингот одамна не е констатиран. Идентично е и во други основни училишта во градот, каде се нотирани неколку случаи, но тие не се загрижувачки, велат од Одделението за образование во Штип.